Ете и златната виза излезе на виделина. Ау, што правиме сега, хер Филипче? Знам дека ние тука од Алфа со ваквите прашања ви го реметиме мирот, но што да правиме? Не интересира јавниот интерес. Вие како поранешен министар, а сега председател на опозицијска партија, и нема да кажам најголема затоа што СДСМ одамна не е тоа, и должите на јавноста многу одговори. Каде тоа во светот има лидер на една опозицијска партија која претендира да дојде на власт? И вие еден ден да станете премиер, шансите за такво се нешто минимални. Сепак, каде се видело таков лидер да има резервна татковина? И тоа да не е некоја европска земја, некоја земја позната по демократијата, туку во Обединетите Арапски Емирати, која освен бизнисмени стана прибежиште за разноразни криминалци. Земја која важи за едните каде се движи протокот на црните пари. Земја која не бара потекло на парите и најважно за вас, земја од која речиси е невозможно да се изврши екстрадиција. Патем не џабе еден од лидерите на македонското нарки картели го избра токму Дубај како свој нов дом. А нашиот ослободител со сето лице па уште ни држи пресконференции и говори во собрание за некакви си бугарски пасоши за резервни татковини и слично. Кое лицемерие? Еве веднаш да кажам, ако толку смета ослободителов Филипче, дека не треба еден политичар, пратеник, министер или било кој што има јавна функција да има двојно државјанство, односно како што вели резервна татковина, што не вметне еден член во новиот закон и побара истото да важи за златните визи, затоа што бугарски пасош и златна виза е речиси исто, дури подобро е да имате златна виза, затоа што како бугарски државјанин имате еден куп одговорности, а со позлатената виза, колку што може да се види, човек е ослободен од се, па дури од плаќање на дано. Не треба да каже потекло на пари и повторно ќе кажам, Бугарија врши екстрадиција, Емиратите не.